Еврокомесарот за преговори за проширување Јоханес Хан денеска во Скопје има одвоени средби со лидерите на политичките партии подписнички на договорот од јуни-јули минатата година и, како што е соопштено од неговиот кабинет, ќе потсети на одговорноста што тие ја имаат за спроведување на овој договор, вклучувајќи и потребата за обезбедување услови за веродостојни избори во согласност со веќе усогласените рокови. Доаѓањето на Хан се поклопува со рокот за исполнување на обврската од договорот за избор на техничка влада, чија единствена задача ќе биде спроведување на изборите закажани за 24 април годинава. Пред почетокот на средбите, Хан со четворицата лидери на политичките партии подписници на договорот изјави дека очекува оти денеска ќе биде добар ден. Од Европската комисија во Скопје најавија дека по поединичните средби еврокомесарот во текот на денот ќе има и заедничка средба со партиските лидери на која се очекува да присуствуваат и евроамбасадорот Иво Орав и амбасадорот на Соединетите Американски Држави Джес Бејли. Премиерот Никола Груевски вчера најави времено повлекување. Денеска тоа го достави во писмена форма до собранието, а ќе биде ефектуирано на 100 дена пред изборите. Тоа е дел од договорот од Пржино, образложи Груевски. Договорот исто така офаќа и времено повлекување на премиерот на 100 дена пред изборите. Навршуваат 100 дена пред 24 април, денот за кој е договорено да се одржат избори. И тоа е влезено во закон. Јас стојам и за тој дел од договорот. Сакам конечно да се стави, да се остави сета неизвестност, да се остават сите проблеми, конфликтност зад нас. И сакам нашата држава да оди напред и да продолжи силно да се развива. Утре и зутрина до председателот на собранието на Република Македонија ќе го испратам моето писмо со оставка на функцијата председател на владата, која ќе биде ефективна на 100 дена пред официјалниот датум на избори. Македонската ракометна репрезентација по пладнево со почеток во 18 часот во Таурон Арена во Краков го игра првиот надпревар на 12-тото Европско првенство во ракомет, што се одржува во Полска. Првиот ривал на Македонија е Франција, селекција која ги има обединето трите титули – и Европската, и Светската, и Олимписката. Македонската репрезентација, која од среда се наоѓа во Краков, веќе одработи неколку тренинзи и атмосферата во тимот е на високо ниво, а играчите со нетрпение го очекуваат првиот надпревар на шампионатот. Австрија преговара со Германија и Словенија за ограничување на влезот на имигрантите во земјата, потврдиле австриските власти. Се наведува дека планот предвидува трите држави заеднички да го надледуваат текот на имигрантите на границата меѓу Словенија и Хрватска. Конкретните преговори за заедничка соработка на овие три полиции за засилување на контролата на миграцијскиот бран се водат во Шентилј на ниво на директори на словенечката и австриската полиција, но политички одлуки на трите влади се уште нема, велат од австриското министерство за внатрешни работи. Во Европската Унија ќе се зголеми стапката на невработеност доколку се распадне Шенген зоната, предупреди председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер. Шенген зоната е едно од најголемите достигнувања на процесот на европски интеграции. Без Шенген, без слободно движење на работниците, без слобода на европските граѓани да патуваат, еврото нема смисла, изјави Јункер на пресконференција во Брисел. Според него постои поврзаност на Шенген зоната со слободата на движење и внатрешниот пазар. Ако некој сака да ја убие Шенген зоната на крајот, ќе губи и заедничкиот пазар, а тоа ќе предизвика проблеми со невработеноста во Европа, наведе Јункер.